Локална самоуправа Кавадарци активно се вклучува во еколошкиот проект Генералка Викенд, а за како проект станува збор ќе го запрашаме Зоран Младеновски, советникот за животна средина. Вака денеска во општина Кавадарци се одржува акција Генералка Викенд, каде што ќе се селектира отпад и ќе се собира отпад во три рони во општина Кавадарци: улица Клинска, Кавдаречки дол и Северен булевар. Оваа акција се одвива и во цела држава од 6 до 8 мај, каде што за секој е собрано 10 кила отпад, се доделува дрво. Дрвата се во различни видови по наш избор. И после истите ќе бидат засадени? Да, истите ќе бидат засадени во различни делови во градот, каде што треба потреба од нив. Да споменеме дека во акцијата учествуваат исклучиво вработените во локална самоуправа. Да, во локална самоуправа и со помош на ЈП Комуналец, каде што од нивна страна ќе биде собрано вречите кои што ќе бидат наполнети од наша страна. И кажеме каков отпад се собира? Се собира хартија, пластика, лименки, стакло, комунален отпад. Тоа. Значи, предпоставам хартијата и лименките ги собира Пакомак, комуналниот отпад најверојатно комунална цена. Да, да, комуналниот отпад ќе биде однесен во депонија Мелци, додека останатиот отпад ќе го собере Пакомак, каде што ќе биде измерен од нивна страна и ќе ни потврдат колку кила имаме собрано во оваа акција. За крај само ќе те прашам. Проектот е всушност на Сончева долина. Спомна ти дека се реализира во 25 општини. Кажи ми, дали општина Кавадарци ќе биде вклучена во некој друг проект ваков сличен? Да, сигурно. И ние самите како сектор за животна средина, и ние сами одржуваме вакви акции. Пред минатата година имаше вакви акции, исто цела општина учествуваше, но поради ковид мерките се откажа. Така да животна средина работи напорно за да ја одржи животна средина во општина Кавадарци да биде на завидно ниво, и со вакви акции тоа се докажува. Зошто само кажеме колку луѓе ќе бидат вклучени во акцијата денеска? Денеска ќе бидат вклучени 26 луѓе. Уживајте во најелитното фудбалско доживување. Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043-550-550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Ойл.